Ниско е нивото на коруптивност во локалната самоуправа на Кочани во споредба со другите општини во државата. Во општинската администрација сметаат дека преземените мерки против коруптивните однесувања меѓу вработените се покажуваат како ефикасни. Проценка и оценување сѐ уште немаме добиено како званичен податок, меѓутоа, јас се надевам дека општина Кочани високо ќе котира на скалата против борбата против корупцијата, бидејќи на оваа власт, локална власт, на високо место, борбата против корупција на високо место во нејзината агенда. Кочани е дел од мрежата на девет општини во Македонија, во која се реализира проект на Програмата за развој на Обединетите нации UNDP, а кој е насочен кон воведување таканаречен систем на интегритет. Со промоција на клучните активности и идните предизвици во областа на превенцијата и намалувањето на коруптивното однесување и судирот на интереси, општината се вклучи кон одбележувањето на 9 декември, Меѓународниот ден на борба против корупцијата. Мерките веќе се однесуваат на зајакнување на административните капацитети на локалната самоуправа, преку извршување на обуки со вработените, значи со раководителите, со вработените во администрацијата, со што ќе ја подигнеме свеста на нашите вработени, дека пред сѐ сервис треба да служат како сервис на граѓаните, да бидат во функција на граѓаните, а да ги избегнуваат сите можни влијанија на коруптивни дејствија. Во јуни минатата година, заедно со другите општини во државата, Кочани потпиша меморандум за соработка со Државната комисија за спречување на корупцијата и со Програмата за развој на Обединетите нации UNDP, обврзувајќи се дека ќе воведе систем на интегритет во својата општина.